имаме чест гост на Куманово, од два повода, да е неговата екселенција, заменик амбасадор на германската амбасада во Македонија, господин Марко Петричи, со неговиот тим. Значи, посетивме еден проект во образовниот процес во Средното економско училиште „Петро Наков“, отварање на кабинет за модерни дизајн, кој е еден проект на германската амбасада. Тоа беше едно прекрасно доживување со децата кои се во таа насока и добија едни услови за креирање и едукација. И тоа е економскиот сегмент, бидејќи Марко и економски аташе, односно претставник за економскиот сегмент во амбасадата. И овој културен дел кој е традиција, пета по ред, денови, односно недела на германскиот филм. Знаете, секоја година традиционално германската амбасада, Прокредит банка, како дел од агендата на поддршка на германскиот филм во Македонија, како што кажам, 10 години. МКЦ како домаќин и институција која го поддржува овој проект. Куманово, град домаќин, нели, образованието, културата, сите сме тука, на некој начин да дадеме едно внимание на културата, на германската култура, бидејќи почитување на различности на културата на сите земји, пред се на најголемата држава во Европската заедница и моќната Германија, за нас е многу и оваа соработка ни отвара уште поголеми можности и хоризонти за нашата идна соработка и едукација.